Бранка Настевска, собственичка и управителка на Друштвото за производство, трговија и услуги Настевски ЛБ од Кочани, е добитничка на годишната награда за жена предприемач во категоријата микрокомпанији. Наградата ја доделува Националната платформа за женско предприемништво. Според податоците од Централниот регистер, Настевска исполнила најмногу од зададените критериуми за изборот. Наградата беше доделена на третиот годишен самит на Националната платформа за женско предприемништво, што во организација на Сдруженијето на бизнис жени, а во партнерство со Фондацијата за менеджмент и индустријско истражување и Сојузот на стопански комори на Македонија се одржа во Скопје. За мене ова представува една голема чест и успех. Бидејќи од толку многу успешни жени, токму јас ја добив оваа награда. Да се биде избран баш во овие моменти, кога е многу тежок период на водење на бизнис, стварно е голема чест и стварно сум многу возбудена и радосна што токму јас сум добитничка на ова награда. А наградата доаѓа посем неколку децениско искуство, мако трпно работење. Морам да признам дека имаше и успони и падови, меѓутоа упорноста и одлучноста сепак донесла некој плод на крајот, да бидеме задоволни и горди со оваа награда што имам добиено. На самитот на тема «Жените во предприемништвото, клуч за зајакнување на економијата», во соработка со Министерството за економија и Националната платформа за женско предприемништво, беа доделени награди и за неуспешните предприемачки за оваа година. Во панел дискусијата за улогата на националните, регионалните и локални институции во јакнењето на женското предприемништво, учествуваше и граначалникот на Кочани Лјупчо Папазов. Тој ја истакна важноста на координираното дејствување на сите институции заради подобра ефикасност и ефективност на применетите мерки.